ги повикувам пазаржиите за да од 1 јануари почнат да се снабдуваат со лиценци, со тоа што ќе го решат проблемот и статусот нивни и да можат слободно, без никакви пречки, да продолжат да работат по зелените пазари. Меѓутоа, тука има и барања, има и проблеми, пропратни, кои во соработка со државните институции мораме да ги решаваме. Прво, значи, во стар да потенцирам тоа што е најбитно, барам целосна соработка од страна на организаторите на пазарите, затоа што издавањето на лиценците е еден голем процес кој мора да оди со заедничка соработка меѓу организаторите на пазарите и комората на трговци. Во аспект на доставување на листа на пазарџии и сите тие информации кои се они не со закон, меѓутоа во полза на позитивно одвивање и непречено одвивање на процесот на лиценсирање, треба да ги достават до кај нас, затоа што ние можеме и без нивна помош да почнеме со издавање на лиценците, меѓутоа прво што ќе се соочат со проблеми се организаторите на пазарите. Конкретно, значи, може некоја личност од пазарот во Битола, Приле, Похрид да дојде да побара лиценца, ние ќе му издадеме, а не сме сигурни дали тој човек поседува тезгавот во одредениот пазар или не поседува. Значи, во тој аспект е многу битна соработката со организаторите на пазарите. Втората работа што треба подхитно да се реши, јас сум пратил еден допис до премиерот на Република Македонија, господин Зоран Заев, потврден е приемот дека ќе оствариме една средба во најкраток можен рок, затоа што и владата има многу набиена агенда сега во моментот. Причината е што проблемот со дивите продавачи, продавачите по улици низ цела Република Македонија, со донесување на овој закон, и морално, и законски, од лјудски аспект, од било кој аспект, мора дефинитивно да се решава и да се реши, за тоа што не знам која би била сврхата на лиценцирање на легалните пазарџии кои се не во регистрирани, кои продават по регистрирани простории, а надвор по улиците, вие сите се сведоци со што се соочуваме кога ќе се движиме по градовите,